на јавна соба, која што беше на Телеграм, значи, ги контактиравме сопствениците, односно во Лондон, ја затворија групата, меѓутоа не ни дадоа никаква повратна информација. Значи, утврдени се двајцата, едниот администратор и едниот модератор. Против нив е поднесено соодветна кривична пријава. Меѓутоа, со оглед на несоработката на сопствениците на Телеграм, едноставно они уопшто одбиваат било каква комуникација. А тоа ни беше соопштено и од други партнерски држави, дека Телеграм не дава било какви информации во однос на барањата кои што произлегуваат од властите на државите. Така да ние без соработка со Телеграм не можевме да ги утврдиме оние објавувачи, односно учесници во јавна соба, кои што објавиле инкриминирачки материјали согласно законот, за да може да ги процесуираме. Колку жртви ви се пријавија на јавна соба? Значи, видете сега, имаше во Тетово, имаше во Штип. И оноа, меѓутоа, дел од лицата кои се пријавија како жртви, едноставно, знаете како, не исполнуваат елементите за водење на било каква кривична постапка. Пошто мора да бидат исполнети елементите од кривичниот закон. Некои од жртвите кои се пријавија, едноставно не може да бидат опфатени со кривичниот закон. Колку е тоа?